Поп-ап Акто, фестивалот за современи уметности во Штип, денес со низа активности. Студентите сликаат, а исто така и театарска представа. Целта на активностите е подигнување на свеста, посебно на работниците, за како да си го подобрат својот живот и работните односи. Студентите од Ликовната академија од факултетот тука во Штип почнуваат да сликаат еден голем панел заедно, колективно да го сликаат тој панел кој што ќе остане овде за граѓаните во Штип да може да му се восхитуваат и да може да го ценат како уметнички труд локален. Подоцна продолжуваме денеска со исто така голема програма, односно во подоцните часови, околу 19 часот, Уранија Пировска од Хелсиншкиот комитет за човекови права ќе има работилница со текстилните работнички. Значи, во тој момент ќе дојдат доста текстилни работнички од цела Источна Македонија. И подоцна имаме и во театарот во Штип, имаме представа во режија на Софија Ристевска, „Будење на пролетта“, каде што ги покануваме сите граѓани на Штип да може да дојдат. Акто, фестивалот за современи уметности во Штип, продолжува и утре со активности. Ќе се организираат саеми на книги, работилници со деца, исто така и работилници со јавни личности. Темата секако е подобрување на условите за живеење.